Започна рехабилитацијата на регионалниот пат Корешница Бистренци во Демир Капија. 10 милиони денари се издвоени од државната каса за реализација на проектот со кој се заокружува процесот на рехабилитација на патната мрежа во Демир Каписко. Министерот Мисајловски потенцираше дека паралелно се работи на рехабилитација на автопатската делница. Постојано се гради низ Република Македонија, поготово во овој регион, бидејќи започнавме пред извесно време да градиме еден автопат од Демир Капија до Смоквица, инвестиција преку 200 милиони евра. Исто така се гради од Гевгелија кон Смоквица, 4,2 милиони евра инвестиција преку Европската унија. Веќе сме започнати и со уште еден автопат, односно реконструкција на автопат Неготино Демир Капија, веќе почнаа подготвителни работи. Многу важен дел од автопатот, бидејќи еден од најоштетените делови, многу ќе биде од голема значајност за овој дел, бидејќи го употребуваат многу граѓани тука што живеат. Денес имаме можност да видиме дека започнуваат градежните работи, односно еден нов инфраструктурен проект, реконструкција на регионален пат Корешница Бистренци, инвестиција од 10 милиони денари, едно од главните барања на населението во овој дел. Реконструкцијата на оваа делница беше приоритетно барање за жителите од овие две села. Ќе се рехабилитира патот и ќе се прошири од сегашните 3,3 метри, ќе добијат асфалт со широчина од 4 метри, што секој ќе добие безбедност овој пат поголема и ќе добие поголема пропусна моќ. Воедно би сакал да напоменам дека на истиот овој пат, на регионалниот пат, ќе се прави и мостот кој што беше оштетен од минатата година од тие поплави што ги имавме. Значи таму има веќе склучен договор во висина од околу 42 милиони денари и очекуваме да работите на тој мост почна што е можно поскоро. Рокот за рехабилитација на тој мост изнесува 12 месеци. Изведувач на работите е јавното претпријатие Македонија пат. За првиот човек нова претпријатие, фактот дека годинава владата издвојува рекордна сума на средства за обнова на патната мрежа, покрај посигурен сообраќај, значи и сигурна работа за вработените, но и можност за економско закрпнување на претпријатието. Ова е за поздравување, ова година конечно, после 4 години, успеавме заедно со министерот, со поддршка пред се на министерот за транспорт и врски, успеавме да ја зголемиме и програмата за оваа година, што ќе се одрази и во квалитетот на одржувањето на патиштата, пред се на магистралните и регионалните патишта. Оваа година и рентабилноста на ова предпријатие ќе е веќе позитивно. По завршување на асфалтирањето на оваа делница, ќе се заокружи процесот на обнова на локалната и регионалната патна мрежа во Демир Каписко. Ова е и последниот пат во нашата општина во Демир Капија, кај што се работи и ние фактички од денес, од кога ќе се направи овој пат, веќе немаме и локални патишта и регионални патишта во нашата општина, ќе бидат сите завршени. Според планот за работа, оваа делница треба да биде готова до крајот на оваа година.